series of meetings to try to resolve the name dispute. Имавме сериозна средба во која се обидовме да го решиме проблемот за името. Можам да го карактеризирам состанокот како тежок и на моменти тензичен. Министрите за надворешни работи ќе ги информираат своите премиери пред нивната средба на 17-ти овој месец во Софија.